Michael's. Mezanin. Među prostor na Radio Ravel. Muzička emisija. Mezanin. FM. Mezanin. Здраво живо, добре дојдовте на фреквенцијата на Радио Равел, на која вообичаено во среда од 22 па се до полноќ слушате Мезанин. Мезанин кој својата пета сезона од емитување ја истера таму некаде од минатиот септември па до овој јуни, меѓутоа вечерва имаме посебна чест да направиме едно екстра издание на оваа емисија по повод изминатиот Екзит фестивал, каде што успеавме да проследиме сето она што организаторите оваа година ни го понудија, бога ми имаше многу. Инаку, на оваа фреквенција секојдневно известувавме за сите случувања таму, па одлучивме токму тие јавувања кои беа 4-5 на број да ги сместиме во вечерашниот мезанин со оваа најава. Значи вечерва таму некаде се до неколку минути после полноќ одиме хронолошки со сите јавувања од Екзит фестивалот и неговото 9-то издание со различни водители, со различен филинг за сето она што секоја вечер се случуваше во Нови Сад. Останете на оваа фреквенција и проследете го екстра изданието на Мезанин. Вечерва значи со сите јавувања од Екзит фестивалот оваа година од Нови Сад. Уживајте. Екзит фестивал 2008 од 10 до 13 јули 96 FM. Секојдневни извештаи од екипата на Равел од Екзит фестивал Нови Сад 2008. Синоќа беше интересно да се видат и другите помалите сцени, бидејќи беше почеток на фестивалот и кога ќе влезеш на фестивалот, влегуваш на главната сцена и пред тебе и мислиш дека сите луѓе се тука, меѓутоа не е така, бидејќи секоја сцена си има своја публика и тоа беше супер да се види. Метал сцената беше преполна, имаше некои... Имаше метал детектори пред влез, нешто одзимање на нитни. Да, да имаше, не знам, фјужн сцената, например, е многу интересна, зашто таму настапуваат бендови од балкански простори, каде што често можат да се чујат и преработки на фолк теми, кои на рок-н-рол начин изгледаат баш енергично и интересно и баш тераат публиката да скока цело време. Кој свиреше на таа балканише фјужн сцена? Балканише фјужн синоќа беа Джинкс главни звезди. А, хрватите, они се нешто така, хрватите. Мешавина, електро, хип-хоп, рок... Се живо. Баш фјужен, нели, баш како што е името на сцената. Да. Имаше едни, не знам дали беа романци или словенци, с дуб. А, не знам тоа. Тоа не знам дали си чул нешто за нив. Не успеав да добијам баш информации за што се работи, меѓутоа она што ги изведа на сцената стварно беше откачено на стапија после еден сат и луѓе бидејќи прилично уморни. Како издржа тоа еден сат, бидејќи у последно време имаш друг ритам некој на живот? Или ова ти дојде како одмор? Да, некако како одмор дојде ово и баше фино. Фино, растеретување, знаеш и самиот, или? Сум заборавил да ти кажам. Знае ведно време, ама тоа, концерти, гужви, некако сум се одвикнал, тоа баш... Ништо, до година ќе влечеме кибриче кој да иде некси, најверојатно ќе изводам пасош после распад на Југославија, уште ми стои со грбот. Добро, може да уште функционира овде, ако тргнеш за тој пазаш на пат. Не знам, може би да те најдат у некој шумак поред Прешево. Кој знае. Него ова, денеска кој свири? Кој се главни? Чека, ти кажам, синоќе уште настапија културно-уметнички работници, скратено знаете како гласи таа варијанта. Значи, они беа единствени представници беа од Македонија синоќа. Има една екзит лайв сцена, каде што бендови од овие бившо поранашно југословенски простори праќаат нели демо снимки и кур успеа да добијат валт карта за да влезат на концертот како и, демо бенд. Како демо бенд се уште, да, и нели доколку ги гледале слушателите низ настапите низ Скопје отприлика знаат што можат да очекуваат. Така беше и синоќа Мац, Мирко и останатите.
едно шоу приредија, не знам, Мац го масираше Мирко, Мирко правеше некои кунг-фу варианти на сцене, сито тоа изгледаше откачено. И она македонска колонија што е овде на Екзит, буквално сите беа на таа сцена за да... Патриот, да, поддршка. Нели патриотизмо во последно време е на цена кај. Па знаеш, и време беше сите као патриоти, а ние останавме идиоти. Обично тоа така иде. Па биди патриота, што да не, ништо не губиш. Можеш да и да се запослиш. И најдобрата панкерска четка синоќа ја видов баш на таа Exit Live сцена, додека настрапуваа културно-умитнички работници. Одамна не сум видел добра панкерска четка. Со што ја стега? Во Скопје ги нема веќе, знаеш. Па и не треба. Не знам, беше шарена некој. Еже. Еже. Шарен. Еже, еже, големо, да. Четка по средина или по средина? По средина, да. Од горе до долу. Во сите дугини бои, виножито. Да. А денес? Е, денес има... Денес е супер ден, да, за разлика од синоќа. Иако и синоќа ти века може да се најде. Работи меѓутоа на споредните сцени, вечерва главната сцена е доста интересна. Супер Хикс почнуваат, или Супер Чипс, нели, од 19 часот ја отвараат главната сцена. Потоа се Госип од 20.30. Пол Велер со големи букви овде во програмчето од 10 часот. Добро, ние ќе го запишеме со помали малко некако. Последниот албум како? Не знам, мене Пол Велер увек ми било на струја и слична кариера има како Клептон после Крим. Слични типови се некако, знаеш, се растужија, се разводенија. И... тоа е тоа. Шминкерска варијанта. Добро, Дон си таков тип. Али се работувал со луѓе кои ги ценам, па не можам нешто многу, бидејќи они го ценат ајде. Не, не, има неколку квалитетни албуми Пол Велер, тука мора да се служиш, нели? Не, мора да се служам дека... Не знам, ја сакам луѓе кои направи нешто на, со својот име нешто посебно. Овака кој се уклопило некој води и е некој ретро на 60-ти, 50-ти. И не знам, и не е некој вокалиста, да ти кажам право. И ја сакам пона луѓе што се посебни, штикат од мајка родени такви. Ќе кажеш Пол Велер и знам Пол Велер. Овака кој го слушам, не знам дали е Ти Вимбут, Ерик Клептон или Пол Велер. Али тоа е тоа, тоа е та англиска школа и... Да, звезда, звезда е на вечери. Звезда на вечерта, а после него уште една англиска банда, Primal Scream. Добро, тоа е поживо, може. Да, значи вечерва имаме англиска вечер на главната сцена, меѓутоа исто на фюжн сцената има интересни настапи. Ева Браун, Бечејци, една поп. Српска варијанта, мене ми се допаѓа, ќе видат од 20.10, така што пред да почне Пол Велер, тоа би било фино да се види како загревање. А на истата сцена е Джентлмен, тоа нашиот колега Гето Руди е тен го форсирало последно време. Знам. Или он е модерна варијанта, реге и... Реге, рага, се живо мешава. Да, да, некоја фина мешавина. Мада има, ете, сите тие новите се враќаат, кој на што ика Руц реге. Има некои албуми кои баш звучат сирово кој крај на 60-тите, 70-тите. Така, така. А панк концерт за вечерва, број 1 не е Shame 69. Опа, Джим Перси и бандата. И тие се, не сум знал дека ќе свират. Веројатно, нели, она повратнички као и Sex Pistols. Така што... Па и треба. Да ти кажам, експлозив сцената, таму исто има доста рокачки интересни концерти. Значи, ќе видиш уште повеќе четки вечер. Да, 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 на едно место. Може и да зачиста. Ма нема, тие Shame 69 на едно време беа извикани, па ги снема Бавскок, си ми ја зема славата. Не знам дали... Мада тука се тие. Едно време ги става она втор кордон англиска панк сцена, после дојде оние постпанк кои наши веклинци ги става ту панк. Али тоа, тоа, Shame се баша на прва линија. Да, ма знаеш дека новите клинци панк одгучат од прилика преко некој... Не, преко некои компилации кај што ќе ги најдеш Shame 69 доста често и може да за тоа ги ставаат баш во тој некој панк фолдер. Ма би ги ставаат, ама знаеш како беше проблем? Многу јаки групи имаше, 3-4 у тоа време, ова друго беше онака, фатија на таа еуфорија, панк. И не се лоши, не далеко се од лоши, ама се знае кои се најдобрите и највлијателните од тоа време. Али тоа е тоа. Знаеш дека
панкот се појави некаде таму крај на 70-ти, кога железната Маргарет Тачер го стегна британско општество, така што можеби и на кај нас ќе се движат тие работи, па кај нас повторно ќе го реоткриеме панкот. Не знам, ние како ги откриваме музиките на соседните народи, тоа тешко да стигнеме до Англија, да ти кажам, многу граници и визи. Заглавиме со бугарска турбо и српска турбо фолк музика. Да, тоа е страшно, ама ќе биде. Ќе биде. Ќе ти се јавиме таму, знаеш, имаш уште еден водител кој ќе ти се јави да те распраша, па чуе нешто и за него. Окей, ајде така, одморете се, спремете се за вечер и скокајте малко. Поздрав, ајде, чао. Се обидувам да напишам љубовен те, за тоа колку те сакам и колку ми значиш, но веќе во првиот стих имам проблем со епитетите. Штом ќе го напишам зборот љубов, веднаш помислувам на некои стодевни фрази со бледа боја. Како душа те сакам, и ти си само моја. Но не се предавам така, и паметот се повеќе го тапам, па пробувам со рима, проверена шема, но веќе сум сигурен дека сум промашил тема. На крајот сум разочаран и прилично искомплексиран, сваќам дека не ме бива, па одам да се релаксирам со некој пива. Најпосле сум среќен и сите ги сака, и целиот свет го имам на дланка. Па спорот љубов веќе не мачење, сега тој добила по широко глобално значење. Јас не сум Робер Сазо, јас не сум Калиопи, јас не сум Ниту Фринц, Гудај Тим, јас не сум Лепи Тоша, јас не сум Керолајна, јас не сум Ниту Пеца, јас немам Ладна Трајна, јас сум Госпана. Exit Festival на Равел. И како што веќе знаеме, во Нови Сад, големиот летен музички фестивал Exit 2008, еден од најголемите музички фестивали во Европа, голема когонија на млади и постари љубители на музиката од Македонија е во Нови Сад. Меѓу нив е и нашиот колега Игор Ангелков, кој што го имаме на линија и за со кого што ќе поразговараме, ете, за некои работи околу и за Exit. Игор, здраво, дали се слушаме? Ало, Нови Сад Кулинг. Е, супер, супер. Игор, ти си веќе втор ден така во Нови Сад.
Да, вчера пристигнавме. Аклиматизација, нели? Откривање на се оно што го носи екзит, денес веќе полесно се диша. Знаеме на што сме. Е, така. Како ти беше првиот впечаток? Не знам дали си прв пат на екзит? Прв пат сум на екзит. Предходно имам искуство од Пипси Зигет фестивалот во Будимпешта, кој исто така е на еден остров на Дунав. И меѓутоа исто новосаѓани ме направиле на вистина фантастична организација, фантастичен концерт на фантастичен простор, бидејќи имате една фина панорама каде што ако сакате малку да олабавите од сите тие музички настани таму, можете да отидете на терасата и да исколирате гледајќи го Дунав и прекрасниот Нови Сад. Да. Игор, еве во позадина ги слушаме Sex Pistols. Дали е Sex Pistols, дали се они главната тема за која што се зборува еве на екзит? Дали е тоа тој настан кој што желно се очекува? Па дефинитивно оваа година главни цверки се Sex Pistols, ќе видиме што има да понудат на овие години. Мене ми е многу интересно што целиот град е облепен со Sex Pistols плакати и билборди, меѓутоа Sex Pistols од 70 години, млади, анархични, а не онака како што изгледаат делес. И тоа ми е малко интересно и чудно исто време. Верувам дека Джони Ротен ќе изведе нешто добро. Игор, што е она од... Да, една вечер си бил до сега, или имало само една вечер. Што е она што би го извел ти како впечаток? Па синоќа главна звезда требаше да биде Мија, една млада звезда во Подем, девојка која сепак одлучи да ја откаже турнејата. Испадна дека првата вечер, барем на главната сцена, беше хип-хоп ориентирана, настапија Нерд, еден шестчлен состав каде што имате два тапа на три MC-а на главната сцена и тоа така беше прилично лудо, раце летаа во воздух, младите добро се забавува, а потоа настапи да стрице на бела хип-хоп варијанта од Англија. Така што главната сцена отприлика беше така ориентирана, меѓутоа многу беше интересно да се посетат сите оние помалешки сцени каде што имаше еден куп настани, каде што за сите сцени имаше еден куп луѓе кои не беа ориентирани кон главната сцена, туку баш си ги следат оние стилови што тие сакаат да ги слушаат, а за нив имаше и тоа како добра понуда. Ден сцената исто беше прилично атрактивна, бидејќи гостуваше германскиот артист Свен Ват, кој е шоумен и кој се фрла по сцената, се фрла во публика и знае на вистина да направи добра атмосфера. Фюжн сцената исто е интересна, каде што настапуваат бендови кои се од поранешните југословенски простори, па и од балканските простори. Синоќе настапија хрватите Jinx, една електро фюжн сцената е сцена каде што се мешаат различни стилови, тоа е прилично интересно, отприлика е музика за скокање, па дори ќе чујете некој народен мелост искомбиниран со модерните електронски така звуци, и баш за тоа сето тоа интересно звучеш. Да, Игор, секој има нели своји музички афинитети, па ја посетува она сцена што му е поинтересна, но еве да замислиме еден посетител кој што сака од се да види помалку. Возможно ли е тоа на екзит? Е, физички е многу напорно, бидејќи имаш една река луѓе која те влече ваму или таму, па на некои сцени не можеш баш да пристапиш и треба да си така физички добро подготвен. Ми се чини дека требаше едно месец дена да трчам малку покрај кај, за да го издржам се тоа. Меѓутоа задоволството е големо, така што ја забораваш таа, нели, тој недостаток да го речам, па приседнуваш малко, одиш сендвич, јадеш, ќе се напиеш на кај пивца, така што добиваш нова енергија, па после посетуваш нови сцени. Лудо е, прилично е лудо. Да. Игор, еве сега ти ќе излезеш нели на една мала прошетка да го запознаеш градот. Навистина ти завидувам што еве ќе го откриваш тој навистина прекрасен град Нови Сад. Ајде, Нови Сад е близко. Еден автобус сабота недела може да се држи на овде. Одлично, одлично. Еве ти посакувам така убави денови во Нови Сад. Ние секако ќе се слушаме во извесен поглед, нели? Да, само да кажам дека и сабота недела ќе одиме со лајв вклучувања од овде отприлика во овие термини некаде околу 12-1 часот, така што исто слушателите на Радио Равел ги поканил да бидат на оваа фреквенција за чисто да поделиме некои да работа. А веќе во понеделник во извесен поглед и во ова мезанин. Не сум сигурен за мезанин дали оди преку лето. Да. Веќе во да во понеделник во извесен поглед ќе можеш така да сума сумарум ќе направиме, да. Така. Одлично, Игор, до слушање. Океј, чао, поздрав до си. Пријатно.
just wanna be free enough to do my thing. I can feel the pressure from every side. If you don't wanna help her, just stand aside. We all know the answers must come out in time. But I must be Hercules, Hercules, oh, Hercules. Got your feet in the sand. Got to be down with the cats in town, but still got to face the man. Talk about me if you please, but it must be Hercules, Hercules, oh Hercules. Talk about me if you please, but it must be Hercules, must be Hercules. Екзит фестивал. Секојдневни извештаи од екипата на Равел. Од Екзит фестивал. Нови Сад 2008. 96 FM. Слушајте не. Токму така, слушајте ни понатаму, веќе сте на фреквенцијата на Радио Вел на 96 МГц во теки извештајот од Екзит фестивалот 2008, кој што Радио Вел е присутен таму со својата три члена екипа, составена од Татјана Златановска, Александар Величковиќ и Игор Ангелков. Игор Ангелков е се уште на линија, но пред да се вклучиме заедно со него и да каже се она што се случуваше, значи во петокта вечер, односно на главната сцена, на главна вечер, е ки прочитаме неколку пикантери. Главните звезди на годинашниот екзит биле многу скромни во своите барања, за разлика од 2007 година, кога раперот Snoop Dogg инсистираше да му биде обезбедена лимузина и лекар, а писти бој сакаат сок од гуава и млеко од орис. Sex Pistols очекуваат свежо овоше и зеленчук, чоколада, сокови, сирење, пиво и бренди. Внимавајте, Пол Велер, кој во едно неодамношно интервју го прочита во Rolling Stones, изјави дека, односно призна дека оти може да испие повеќе пиво од своите помлади колеги. Но задбината треба да го чекаат лимонада, минерална вода, кока-кола, виски, Джек Данијелс, чај, вино и така натаму, и така натаму. Игор, дали си на линија? Не знам дали го слушна ова и колко е веродостојно, но сепак е објавено на главните нивни веб страници. Па да, Пол Велер испи доста пивца синиќа додека не стапуваше на главната сцена, а морам да се надобрзам дека и екипата на Радио Равел е скромна, така што сега да сега шопската добро не држи. Шопска е шопска. Купувајте македонски производи, па макар и во Нови Сад. Добра, Игор, започвах, односно, не знам дали не случате и вие преку Live In на нашата веб страна или дали може во живо да оди тоа? Искрено овде испадна дека само Skype-от функционира окей, токму затоа ги правиме овие јавувања. Имаме малку проблеми со конекцијата за да следиме Радио Равел онлайн. Да, добро. За подсетување ги слушавме Ева Браун, нашиот омилен бенд со Индиго, и ме крајам Блус и одеше Primal Scream со Move On Up. Ајде да преминеме на главното. Primal Scream за сега концертот на Екзит во овие два дена. Primal Scream синоќа беа во најмала рака фантастични. Настапија веднаш после Пол Велер и токму затоа овој дел од муабето ќе го почнем со Пол Велер. Знаеме човекот кој стартуваше таму некаде по постпанкерата со неговиот бенд The Jam, па по нивното распајање направи многу интересна соло кариера, инаку за оние што не знаат, а се надевам дека ги има многу малку. Пол Велер е оној човек кој отприлика го сака
интелектуалната елита во Британија честопати го прогласуваат за Колин Шминкер, меѓутоа со неговата квалитетна музика се имаќе докажа дека еден од навистина најголемите поети во британската современа музика. Инаку неговиот настап траеше извини што ќе те прекидам, веќе кога сме ке интелектуалната музика и кој го сакаат во Велика Британија, знаеш ли по кој епитет или слоган може да се најде неговата музика? Како интелектуален поп-рок. Извини што те прекинам. Не, стои. Таа етикета дефинитивно стои. Мислам дека е бендот после The Jam го проложи со Style Council, еден одличен... Имаше и варијации на Боса Нова, англиска. Така да пройде шат пат добро помеѓу публиката и се пройде. Добро, Игор, кажи, ајде, што се случи? Синоќа Пол Велер направи еден пресек на неговата соло кариера, буквално од почетоците па се до новиот албум. Човекот прво почна прилично енергично на сцената, меѓутоа не знам што се случуваше со публиката, некако не ја прифати таа вибрација на почетокот, па бидејќи Пол Велер искусен музичар, малку ја спушти атмосферата, седна зад пијаното и отсвире 5-6 навистина легендарни балади од неговиот опус. За потоа, откако виде дека публика веќе почнува да го губи интересот за него, да се врати и да им даде двојно повеќе енергија од она на почетокот. Така што последните половина час од концертот на Пол Велер навистина беа вистинско уживање. Како фина предигра на сето она што потоа од 12 часот го понудија Primal Scream на публиката. Да, Primal Scream, еден бенд кој навистина жареше и палеше во 90-тите години на минатиот век, за во овој нов милениум малку да го промени звукот, додавајќи доста електроника во нивните теми. Меѓутоа, нормално бидејќи Primal Scream настапуваат за прв пат во Србија и за прв пат веројатно на Балканот, те исто така направи еден фин пресек на темите од 90-тите години кои всушност и највеќе придвижија публиката, а сето тоа беше така затоа што јас успеав да стигнам таму некаде до првите редови пред главната сцена, каде што претежно беа англичаните стационирани, според податоците има около 5000 англичани. Да, вообичаено, околу 5000 англичани оваа година на Exit, кои исто така на глас ги пеја сите песни на Primal Scream. И века кога сме кај Primal Scream, имам информација дека оваа година, 2008, имаат и нов албум, сега Beautiful Future. Нов албум кој Джони мораме да го форсираме во следниот период, бидејќи од тие теми што ги најавија како нови Primal Scream, а ги одсвираа синоќа, навистина звучи свежо и нешто ново од Primal Scream. Посетеноста? Посетеноста одлична, повеќе од првата вечер, меѓутоа како што кажа, веројатно вечер и утре вечер ќе биде она вистинската. Препоставувам исто. Синоќа потоа повторно се префрливме на фјужн сцената, веројатно на екипата на Радио Равело. Омилена сцена, да. Бидејќи има еден фин тревник таму на кој можеш малку и да оладиш, малку да ги одмориш и нозете, бидејќи физички е многу тешко да се издржи се во ова. Се префрливме на фјужн сцената затоа што таму настапуваше Джентлмен. Се работи за една модерна рутс реге варијанта и веројатно најизвиканиот човек во тој фолдер на музика. Сцената беше преполна и на некој начин таа сцена синоќа после случувањата на главната сцена беше за едно фино опуштање заедно со Джентлмен, кој е вистински шоумен и кој навистина знае како да искомуницира со публиката. Да. За после него да настапат хрватите Лед 3, да, кои исто така се многу популарни овде во Србија, значи го нема оној антагонизам помеѓу Хрватска и Србија, бидејќи се работи нели за музика и за концерти. Лед 3 настапија со онаа вообичаена порција на музика, каде што нели сите оние работи и сценографија и костимографија кои тие знаат да ги направат на концертите, па дури и во Скопје нели кај нас го направија тоа и синоќа. Е, сега на нивната програма стои дека во 10 часот нисата сцена свирале и Ватра, мислам дека се од Хрватска. Дали нешто проследите тој настап? Ватра не, бидејќи сепак Пол Велер беше оној избор што го направи, мислам. Да, добро, во ред. Одиме понатаму, што има следно? Одиме со музика или одиме со најава за вечерва? Не, ајде,
мислам дека треба да одиме со музика. Имаме спремно нешто од новиот албум на Пол Вере, кој се вика 22 соништа. Малку необичен наслов. А Пол Велер. Пол Велер. To position, but do I know how to act? I have no silent ambitions, but does that make me a man? Until I learn all I can and mean all I understand as a way of giving. Exit Festival на Равел. Thank you.
Фестивал на Равел. Just pull a hushback.
your rocks off, get your rocks off, honey. Shake it now, now. Exit Festival 2008 od 10. do 13. juli 96 FM. Секојдневни извештаи од екипата на Равел од Exit Festival Нови Сад 2008. Токму така, Радио Равел 96 FM со нивните секојдневни извештаи од периодот помеѓу 12 и 15 часот. Чинам дека и утре имате можност да го проследите сево ова со Игор Ангелков. Игор, дали си се уште на линија? Кога сум, супер, како е тамо? Па, малку топло, морам да ти кажем. Не малку, но малку повеќе. Каква ќе вас, кажи ми? Не ме прошав, каде сте сместени, во Нови Сад или во Белград? Многу близу до Петровградинската тврдина во Нови Сад, близу сме до Дунав, така што секој одење до тврдината и назад представува пријатна прошетка по брегот на Дунав, кој супер јас не знаев, имаат овде една плажа која се вика Штранд и која новосаѓаните си ја користат преку ден да отидат таму да се разладат и се тоа она што следува со одењето на градска плажа. Знаеш ли што ќе кажах во самата во најавата, дали сте во Ниш или во Нови Сад? Доколку имаш аеродром, можеш и во Ниш да биде. Да, добро, во секој случај, але што ќе се случува вечер, кажи ми? Вечерва прилично атрактивно на главната сцена со 3 или 4 изведувачи. Во 19 часот вообичаено се отвора фестивалот. Добре. Со овој пат со домашен бенд Батерија Самба Новог Сада, веројатно чисто за загревање. Потоа во 20:45 следи една скапанк варијанта Гоголь Борделјо, со еден многу интересен музичар кој ми се чини дека од Украина по потекло, меѓутоа целиот свој живот го има поминато во Лондон и баш тоа му дозволило да присобере од сето она музика од светот која е концентрирана во Лондон за да го направи овој откачен бенд. Инаку за оние што не знаат, човекот глумеше во на Мадона, доколку е тоа значено да се каже, меѓутоа се работи за еден мултимедијалец кој, барем од она што го имам видено од видеоспотовите и од лайф настапите на телевизија, веројатно ќе биде одлично и вистинско освежување за почеток на вечерашната сцена на Мейн Стејжот. Веднаш после него следуваат Джулиет енд да Ликс. Добра. За оние што не знаат, нели се работи за прекрасната актерка Джулиет Луис, која по незината актерска кариера... И морам да бидам искрен, извини што ги да прекинам, и одлично изгледа. Се уште одлично изгледа, да. И обично настапува прилично разголена нагоре, така што тоа веројатно е запали публиката. Пази, што ќе изделиш, Јоко Оно слуша. Добро, ќе бегам од првите редови, ќе бидам малко позадина. Добро, веројатно после тоа следува и Ману Чао, кој доаѓа загрија, но он имаше предвадена настав во Пуло, така да ќе нема никакво проблем да го продолжи концертот на Екзит. Според пишувањето во одишните медиуми, има доста хрвати на Екзит фестивалот и сите тие раскажуваат дека Ману Чао направил одличен концерт во Пула, и тоа во Пулската арена. Меѓутоа, Ману Чао е прилично активен на Балканот деновиве. Пред неколку дена пред Пула имаше настапи во Букурешт, за прв пат во Романија, а веднаш после Екзит фестивалот оди долу во Грција, настапува во Атина. За жал нас не скокнува, меѓутоа ние го видовме пред неколку години. Да, настапуваше на Лизгалиштето, мислам дека настапуваше. Да, на летното Лизгалиште и таму докажа дека Ману Чао е еден од најквалитетните музичари во моментов, инако знаеме дека
имаше настапувано во 80-те години под името Мано Негра заедно со Мано Негра, да. Нели беше прилично популарен само во Јужна Америка пред да ја направи оваа негова формација Ману Чао? Мано Негра, да, имаше вистинска информација, дури и во Соединетите Американски држави доста се наоѓаше на нивни листи милион, освен на Билборд листата, кој што стигна некаде, чинам непроверена информација, или мислам дека стигне до 15-тото место со King Kong 5, мислам дека се викаше темата. Така, да, меѓутоа човекот реши нели да го освои светот, па после американскиот, јужно и северноамериканскиот континент, денес е многу попопуларен овде на европските простори. Инаку сето тоа веројатно се должи на неговиот политички и социјален ангажман, бидејќи знаеме дека Ману Чао неретко и во своите песни пее за обесправените земји од третиот свет, и токму затоа можеби луѓето од таму го гледаат и како свој гуру, нели, на некој начин. Така, дури политички ангажиран текст имаше и на последниот албум. Да. Сето тоа е еден интересен спој на политика, нели, пораките што ги праќа преку својата лирика и на одлична музика која е енергична, да, и која не ставаат со... стоиш во место. Да. Добро, Игор, водиме со препоставам Африка Бомбата. Африка Бомбата е веднаш после него. Тоа се обично диджеј сетови, меѓутоа често пати знаат тие диджеј сетови да имаат и MC-а на сцената, за чисто се до тоа да изгледа малку пошарено, нели? Затоа што диджеј сетовите обично се за на ден сцената, која исто така е посетена, која во овој извештај воопшто неа спомнавме. Можам само да кажам дека првата вечер Свен Ват беше главна звезда, а синоќа Лорен Гарније беше оној човек кој имаше 3 часа лайв диджеј сет. За вечерва Крудер и Дорфмајстер, еден двоец од Австрија, да бидат главни на таа ден сцена. Значи Африка Бомбата се оние кои на некој начин ќе го затворат мейнстејџот вечерва. Меѓутоа, ние овој извештај ќе го заокружиме повторно со фјужн сцената, каде што вечерва ќе настапи нашиот Кирил. Кирил овој пат во комбинација со Гаја од Нјурк, односно со Дуке Бојаджиев, кој стои за тој проект, збогатени со кочанскиот бенд Сирчук Оркестра, кој сето тоа ќе го направи многу повесело со нивната дувачка секција. Значи, вечерва после 2 часа се журкаме на фјужн сцена. Одлично, одлично, добар помин. Не спомнат ми, према која сега ми падна на ум, се сетив. Не знам дали знаеш, на Африка Бомбата има една одлична соработка со Джон Линдон од Sex Pistols. И го промовира на почетокот на 80-тите онај одличен планет рок правец. Тоа е одлично, веројатно пак повторно ќе се сетат на тој период, бидејќи се. Ајде ќе оставиме за вторник, да скратиме малце, ќе го пуштиме се до тоа и ќе се подсетиме како звучише тоа во 80-тите. Да го завршиме муабетот со... Го завршуваме муаветот со Raining in Paradise, Ману Чао. Јас се надевам дека оде бар малку ќе заврне, бидејќи е пекол во Нови Сад. Меѓутоа, како и да е, Ману Чао за крај. Тоа би било се за денес од Нови Сад. Од Игор Генков и нашите представници на Екзит фестивалот, толку, но се слушаме утре повторно во периодот помеѓу 12 и 13 часот. Толку од нас, останете се и понатаму со нашите, со нашата програма Ману Чао и Raining in Paradise. It's a calamity. Toma sal, toma sal.
фестивал 2008 од 10 до 13 јули на Равел 96 FM. Слушајте не. Exit фестивал 1 2 3 Мезанин. То није никаква посебна куча, то није никакав посебан врт. Ту нема пуно жена, нема базена, наоко досадно је на смрт. Ал око мене су посебни људи, сви занимљиви, ексцентрични, челичне фелге и пластичне груди. I svi su digitalni, električni. Čni. Da, to će malo rida i ranog, ranog mraza. Spoji slatko i slano to ide, ali kruške i jabuke ne. Ne. Spoji crnu i bijelu ne boji, siva je slika svijeta, zar ne? A svi bi htjeli biti novi i čudni, ili bar blještavi cirkusanti. Ti, dok mnogi spavaju, neki su budni, sami sa svemirom na ti. To je minimalizam, to je minimalizam, al ne zna primitivizam. Šta je to minimalizam? Ti roditelji ne žale za svoju dječicu, da će baš sve. Prodaju šume i hidrocentrale i drže pola države. Ne. Zato im potomci veselo žive, ne rade ništa, a imaju sve. Čisti kokain i ruke od svile i tuđe gladne godine. Od 10. do 13. juli, svekodnevni izveštaji od ekipata na Ravel, od Exit Festival, Novi Sad 2008. Slušajte ne.
джинглот предходно што го слушнавме, го најави она што го правиме ние изминативе 3 дена. Значи, зборуваме за она што се случува на Екзит и нормално таму го вклучуваме нашиот колега Игор. Игор, дали се слушаме? Здраво, Петар, поздрав до слушателите на Радио Равел, кои денес во овие неделни, фини, пријатни часови не слушаат. Вака се, значи, предходно ги слушнавме Лету Штуке, кои синоќа настапува на Fusion Stage-от. И јас ги пуштив затоа што ние, нели, изминативе неколку месеци ги промовираме, ги пуштаме и мислам дека заслужуваат да ги чуеме уште еднаш. Меѓутоа, на Fusion Stage-от синоќа настапи и Кирил. Дали го следеше тој концерт? Па да, синоќа една од главните ѕверки на Екзит фестивалот беше токму настапот на нашиот Кирил. Инаку, пардон, не знам претходниве денови колку ги следа слушателите овие извештаи, постојано правевме некоја паралела помеѓу настапите на мейн стејџот и на фјужн сцената, така што фјужн сцената е една од нашите омилени и токму таму се погоди Кирил да настапува синоќа. Значи имаше еден фин лајнап: Сајси, Пикник, Лету Штуке, Бјесови, Блокаут, Пит Фили и The Perkisajt. И на крајот Кирил во 2 часот и 15 минути беше одлично темпиран термин, веднаш после оно што Ману Чао го направи на мейн стејџот. Кирил настапи како и пред неколку денови во Скопје со во живо со неговите специјални гости Гаеа, односно Дуке Бојаджиев и MC-то од Њујорк TK Vander, една прекрасна вокалистка и прекрасна девојка која баш фино се надобраза на сето она што го прави Кирил. А Кирил во последно време настапува и со кочанчаните Сирчук Оркестра, кои на вистина звучат фантастично, се надобразуваат на сето она што Кирил го има во својот лаптоп и го презентира на публиката. Инако, нормално, публиката која на фижен сцената беше најмногу брена, беа токму луѓето кои се овде од Македонија и тоа не е баш многу голема сцена и баш беше фино да се види дека е наполнета до крај и дека луѓето фантастично реагираат на музиката на Кирил. Игор, од ова што го кажа, гледам дека супер се си поминале синоќа. Во контекст на ова, дали може да од прилика, дали доби, да речеме, некој сознание колку има од Македонија луѓе таму? Со глед на тоа, дека предпоставам дека сите биле кај Кирил на сцена. Да, да. Епа, нели, Нови Сад е прилично близко. Барем она од податоците од Litium Records ми се чини дека оваа година се продадени рекорден број на карти, околу 600 и нешто, 620 и кусор, ако не се лажам. Меѓутоа, поради близкоста на Нови Сад, ми се чини дека овде има многу луѓе кои се дојдени на своја рака, ми се чини дека преку 1000 и кусор луѓе има токму од Македонија. Так, после ова со Fusion Stage-ов, ја предлагам да преминеме на Main Stage-от. Кажи како беше синоќа на Ману Чао. Синоќа, бидејќи јас првпат оваа година сум на Екзит фестивалот, го имам следено или на друг начин, меѓутоа ова е баш она со присуство овде моје лично. Синоќа веројатно го осетив Екзит во сиот свој сјај, бидејќи претходните две вечери според кажување на многумина од овде што редовно го следат фестивалот, сепак не беа доволно посетени. Дали тоа беше поради неатрактивноста во наводници на имињата, иако имаше фантастични концерти, сепак синоќа беше онаа вечер која, како што кажав, го долови си осјај на Екзит. Реки на луѓе, не можеш да се развинеш еден куп прашина, не можеш да се најдеш со луѓето околу тебе, сето она што го чини нели еден фестивал. Пред неколку години имаше дури и дождови, каде што луѓето малку се валкале во калта, меѓутоа среќа овде не ни се случува. Како беше време? Изминати денови во ред беше така, време. Така, многу е пеколно овде, веројатно дури како и премногу, во Скопје. Да, дури и премногу, па се чуваме преку ден, не излегуваме баш многу, бидејќи на вистина пече сонце овде, рамница е. Так. Така. Добро, извини. Да, не, за главната сцена ме праша, веројатно причината за посетеността синоќа е токму
оно што се случуваше на главната сцена, нормално тука го вклучувам и Кирил на Fusion Stage-от. Меѓутоа главната сцена синоќ ќе понуди интересен лајнап, почнувајќи со Батерија Самба, тоа е еден домашен бенд од 19 часот кој отвори сценат и тоа е вообичаено загревање кога ги нема баш многу луѓе. Меѓутоа веќе во 20:45 мејн стејџот беше преполн затоа што настапи една откачена ска-панк варијанта наречена Гогол Борделја. Да, тоа е еден украинец, нели, кој живее долги години и твори на Западот и сето оно што украинската музика го носи како фолклор, човекот со неговите пријатели го претвора во модерна ска варијанта со панк примеси и сето тоа звучи многу брзо и динамично, така што цело време го имаше оној филинг оу, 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 оу. Да, и не застануваш и беше супер беше. Да. Добро, потоа следеа Juliet and the Licks. Зборувавме и пред екзит за миф, нели, се работи за Juliet Lewis, актерката која премина во музички води. Се работи за една гитарска варијанта на музиката што ја свират, каде што Juliet Lewis со својот специфичен глас, меѓутоа и пред се со оно што го прави на сцената, успева да ја анимира публиката за таа да ја возврати двојно повеќе. Излегува обичајно помалку разголена со некоја модерна индијанска варијанта на аутфитот што го има на себе, така што дури и помеѓу девојките што го посетија синоќ концертот можеше да се види слична облека како и неа, знаеш, еден вид. И доли па као, ајде се препознаваме горе на сцената и долу во ликата. Така, тоа беше супер и сето тоа всушност беше најава за кулминацијата на вечерта. Ману Чао, човекот кој 2 часа неуморно скока на сцената, иако не сум сигурен, ми се чини дека има 40 и кусур години, меѓутоа како и да е, Ману Чао е Ману Чао, тоа го видовме и во Скопје. Па не знам, може би ќе ми се налютат луѓево од екзит, ново седјаниве кои да е, но ми се чини дека Ману Чао во Скопје направи подобар концерт од синоќа, не дека синоќа не беше добро. Нема што да ти се лута, тоа е факт. Да, веројатно Ману Чао многу му се допаѓа кај нас, така што ја се надевам дека ќе ни посети нас во следниот период. Да, тоа би било супер. Тели, Ману Чао има нов албум, ги отсвире сите тие Hitomi Raining in Paradise, може би ќе го чуеме после ова јавување и таа тема. Да, меѓутоа се наврати на стариот материјал, што е многу нормално. Да. И имаше два биса, бидејќи тоа е главна звезда на мејн стејџот и вообичаено другите бендови кога настапуваат за да се задржи сатницата, не се враќаат на бис, иако ги бара и Гогол Бордело и Juliet and the Licks. Меѓутоа Ману Чао си го дозволи тоа, се врати два пати на бис и буквално ја заокружи вечерта онака како што треба. И ја само ќе го заокружувам овој дел од муабетот со тоа што после Ману Чао отидовме на Кирил, така што навистина синоќа беше фантастична вечер на екзит. Супер, одлично. Добро, јас тогаш предлагам да чуеме сега една песна од Ману Чао. Може и две? Па може и две, меѓутоа јас би го споил со оно што следува вечерва, да речеме. Може, да. Она, според мене, панк вечер, меѓутоа мислам дека и целиот фестивал некако личи на панк фестивал. Да, вибрира на таа страна. Да, мене случајно се сретнавме со Темков, со Сашо Темков пред некој ден, и ми вели: Петар, дали знаеш кој е најпанк фестивалот во моментов? И јас онака, па не знам на шо алудира, знаеш. Па вика екзит. И стварно кога ќе видиме вака програма и поготово последнава вечер, завршна, навистина држи тоа. Значи ќе одиме со една песна од Ману Чао, може и Куди Диоти да пуштиме и потоа ќе се чуеме уште еднаш. Бажи и супер. Your mind, politics needs human beings, politics needs lies,
That's why, my friend, it's an evidence. Politics is violence. Why, my friend, it's an evidence. Politics is violence. Drugs, politics use bombs, politics need torpedoes, politics needs blood. That's why, my friend, it's an evidence. Politics is violence. Why, my friend, it's an evidence. Politics is violence. Politics need force, politics need cries, politics need ignorance. Politic need lies. Politic kills, politic kills, politic kills. Politic kills, politic kills, politic kills. Politic kills, politic kills, politic kills. Politic kills, politic kills. Cries. Politics need ignorance. Politics need lies. Politics need force. Politics need cries. Politics need ignorance. Politics need lies. Exit Festival на Равел. Puzza, puzza, puzza.
Radio Ravel 96 FM. Од 10 до 13 јули, секојдневни извештаи од екипата на Равел, од Екзит Фестивал, Нови Сад 2008. Слушајте. 1, 2, 3. Мезанин. Дали се слушаме? Тука сме се уште, Петър. Значи да кажеме што слушнавме во овој блог, го чувме Ману Чао, како по повод тоа што се случи синоќа. Ги чувме Куди Диоти, кои вечерва ќе настапат од 19 часот и веднаш после нив The Hives. Така? Да, вечерва е тоа што ќе се случува на мейн стејџот, меѓутоа пред да го представиме лајнапот на мейн стејџот, сепак јас би се задржал на некои изведувачи на другите сцени кои исто така се интересни, а не ги спомнавме во претходниот блог. Да. Еве, во овие извештаи претходните денови воопшто не спомнавме еден нов момент на Екзит. Знаеме дека Екзит освен
овој фестивал кој вообичаено се случува во втората недела од јули, во текот на годината организира и други настани, знаеме дека ги донесува и Red Hot Chili Peppers, да речеме, организираат уште пар помали фестивали, па така оваа година веќе најавуваат и филмски фестивал Cinema, Cinema City 2009, кој на големо овде се најавува низ реклами, меѓутоа и низ проекции на филмови. Се работи за 7-дневен фестивал кој следната година ќе се случува од 13 до 20 јули. Јас немам овде календар да проверам, меѓутоа тоа веројатно ќе биде веднаш после одржувањето на Exit фестивалот, ќе продолжи Exit филмскиот фестивал. Па по тој повод, овде има едно фино место, одвоено малко од другите сцени, каде што секоја вечер може да се видат по два филма. Па така, предходниве денови одеа Невестата Леш на Тим Бартон, да речеме, потоа беше прикажан Control, филмот за Јан Кертис од Joy Division, нели? Yeah. Кој имавме можност и на Скопскиот фестивал да го видиме кај нас, потоа Божиот град е еден фантастичен бразилски филм, за вечерва сето тоа да се заокружи со филмот Живот во Розово за големата француска пејачка Едит Пиаф. Значи тоа е едно фино место каде што имате голем екран и каде што ако сакате малку да искулирате од музичките настани, можете из пијачка да погледнете еден интересен филм. Тоа е оно што се случува таму. Таму како е, Игор, извини, со посетеност, да речеме, луѓе повеќе се за музика или за филм, или функционира? Повеќе за музика, меѓутоа многу е интересно што има премногу луѓе и што на некои свои чуден начин, со некоја своја чудна логика, сите сцени се полни и баш фино се распределуваат сите луѓе низ целата Петровардинска тврдина. Да, од другите сцени, она сцена Exit Music Live, која функционира и која им дава простор на бендовите кои не се толку афирмирани, каде што настапи и нашите културно-уметнички работници на првиот ден. Вечерва ќе настапи и нашиот не толку познат бенд Fighting Windmills, меѓутоа луѓето учествуваа на тој конкурс на Exit фестивалот, добија покана да настапуваат. Тоа ќе биде од 21:45 и ќе биде фино да се види неко. Вечерта на оваа сцена ја затвораат Казна за уши, еден малку постар српски гитарски бенд кој ми се чини дека долго време не настапувал, па еве Exit на некој начин повторно ги враќа на сцената. Кога сме веќе кај враќање на бендови на сцената, еве Ритам Нереда, да речем, исто така еден српски бенд ќе настапува овој пат на експлозив сцената, таму некаде во 2 часот и 40 минути по полноќ. Од другите сцени, Петър, Денс Арената, еве, не ја спомнавме, тоа е една од најпосетените сцени, 20 до 25 000 луѓе има секоја вечер кои играат на сето она што го нудат познатите диджеи. Предходните вечери главни звезди беа Свен Ват, потоа Лорен Гарније, синоќа Крудер и Дорфмајстер, а вечерва ќе настапат двоецот од Deep Dish, Шарам и Dub Fire, за накрај Марко Настич, човекот кој со така честопати гостува и во нашиот град, нели? Да. Меѓутоа така, тоа во рани утрински часови, како што гледаме. Рани утрински часови, да, и буквално во овдешните печатени медиуми вообичаено излегува сликичка каде што ги прикажува сите оние луѓе кои го дочекуваат утрото и раздобувањето. Сати кои издржуваат, да. Се што не сме прашале која е формулата за да се издржи до толку. Сигурно има нешто меѓутоа, ајде тоа од друг момент. Да, ќе да стои. Во зоната на спекулации. Да, да, да. Празен простор. И на крај, нели, да ги кажеме, оние две сцени кои за екипата на Радио Равел се најинтересни, Fusion сцената и Main Stage. На Fusion сцената вечерва исто така еден избор од бендови кои доаѓаат од балканските простори. Веројатно најинтересна личност ќе биде Едо Мајка од 12 часот и 15 минути. Човекот, нели, гостуваше и во Скопје пред околу две недели со свој концерт. Потоа следи Марки Рамон после него и на крајот оваа сцена ја затвораат легендарните Дисциплина Кичме. Да, да. И така доаѓаме до нај момент со кој е најпанкерски фестивал, да, нели? Токму поради. И зошто е најпанкерски? Зошто? Поради бендовите што ги имаме вечерва, нели? Најавите Куди Диоти, Хајс,
Мейнстрим, да. Шведската панк атракција која е прилично стилизирана и која на некој начин соодвествува со сето она што панкот представува како ретро момент во овој 21 век. После нив настапуваат министри кои лично јас не сум ги слушал многу во Да, тие шпето. Се не предвестници, туку представници на оној индустријален звук, меѓутоа јас исто така гледам по овие контакти на MySpace блоговиве, дека всушност тие исто така имаат контакти со она панк, анархо, хардкор сцена, да речеме, така да тие многу добро се вклопуваат во ова, меѓутоа и јас не сум ги слушал многу и не знам што да, што би очекувал вечера, Вератно, така да... Они се како меѓу зона помеѓу Hives и оно што следи после нив, што е фин потек на организаторот. И веројатно нај величествениот момент на Exit фестивалот, повторното враќање на култниот поранешно југословенски панк бенд Пекиншка патка, кој нели доаѓа дома. Нови Сад, доаѓа дома после 30 години, како беше, тоа беше малечок јубилеј, нели? Да, јас видов дека тоа никаде не е најавено, меѓутоа според моите информации, значи нивниот прв сингл Бити ружен, паметен и млад, всушност излегува 78 година, така да ако пресметаме, нели 30 години поминуваат од тогаш. Не знам дали организаторите воделе сметка за тоа, бидејќи јас чув дека тие сакале да ги викнат, не знам дали претходните години преговарале. Пекиншка патка нормално се сложиле и меѓутоа не знам ова со јубилејов дали беше, дали било планирано или не. Меѓутоа тоа... Се сложиле, меѓутоа рекле ако ги донесете Sex Pistols. Па не знам, вака се, тоа е нормално дека нивни, значи, доли од времето, всушност тие и заради нив почнале да свират, секако биле Sex Pistols. Sex Pistols нели се појавуваат 77 година, веднаш после тоа Пекиншка патка 78, рековме Бити ружен, паметен и млад го свират нивниот прв сингл и сега стои некаде дека Пекиншка патка е првиот U-Punk бенд, меѓутоа јас мислам дека не е така, затоа што една година претходно, 77 во Словенија се појавуваат панкарти. Така, да. Така да официјално тука... панкарти се првиот U-Punk бенд на овие простори. Тука се кршат копијата, нели, помеѓу словенците и србите, меѓутоа, како и да е, сето ова е само уште еден доказ дека сцената во поранешна Југославија била една од најпотентните во тоа време. Да. Дури и кога, нели, се појавува оној нов бран преку албумот Пакет Аранжман, се вели дека во тие 2-3 години сцената во поранешна Југославија била најактивната и најпродуктивната на дури и во цела Европа. Реално како и во, мислам, на сите други места почетоците се тешки, да речеме, имаше една информација дека ако не поминал тој првиот сингл на Пекиншка патка, всушност немаше да постојат ниту Идоли, ниту Булдожер, да речеме, во тоа време. Меѓутоа, ворете, мислам, да, сме биле во тек со времето. Всушност и кај нас, може би 5-6 години подоцна, меѓутоа и кај нас се појавуваат првите панк бендови, е добро и тоа да го спомнеме. Токму так. На почетокот на 80-тите се појавуваат Сарацени, да. Потоа Александар Македонски, Падот на Византија и... Еве, сега тоа ми текна, ти кажам, искрено, не знам како не им текнало на луѓе од кај нас, нели Litium Records соработуваат со Exit. Тука добро ви дошле, нели, нашите Бадмингтонс. Да, па Бадмингтонс направија на некој начин ревайл, нели, па последно... Па тоа мислам дека овде не знам зошто не им текнало, меѓутоа добро, не се мешаме во тие организаторски работи. Замисли тука да беа сега и наши Картер и компанија. Да, тоа би било одличен потек. Меѓутоа Картер си е активен, нели, направија ревайл со Бадмингтонс, свирија и на вечерите на Радио Равел во Мала Станица, баш не изненадија со убава свирка. Так. Така и на крајот, нели, големите Sex Pistols, луѓето кои после толку долго време еден малку чуден потен, особено за панк бенд, меѓутоа, не знам, веројатно желбата повторно да се сретна со сите оние фанови што ги сакале пред 30 години, а сега се таму некаде во поодминати години, контактот со нив е, нели, повторно оној магичен момент за кој веројатно одлучуваат Sex Pistols да се вратат на сцената, нели тука малку имало парите и се. Па тоа, добро, тоа е личи на нив, знаеш, најголемата рок-н-рол превара, со иста финта повторно се појавува на сцена.
Да, личи на нив, реално личи на нив. Да, така што очекуваме вечерва навистина да, да, да овој фестивал да, да се заокружи на најдобар можен начин. Така. Добро, Игор. Вака, мислам дека кажавме збор два за се што се случуваше вчера, што ќе се случува вечерва. Останува да те поздравам и да ти посакам угодно да си поминеш. Океј, okay, благодарам, поздрав до слушателите на Радио Равел и нели сума сумарум правиме следните два дена, понеделник и вторник, со утре повторно јавување од Нови Сад, а во вторник во живо од студиото на Радио Равел. Поздрав уште еднаш, Игор, до тебе, поздрав до слушателите, сега ќе ги чуеме Пекиншка патка, Sex Pistols, како за крај на овој муабет. Поздрав. Радио Равел 96 FM. До 13 јули секојдневни извештаи од екипата на Равел од Exit Фестивал Нови Сад 2008. Слушајте не.
nosim kratku kosu. Bolje da nosim kratku kosu i slušam taj fus. Radio Ravel 96 FM. Yeah.
hertz. Od 10. do 13. juli, svekojdnevni izveštaji od ekipata na Ravel, od Exit Festival, Novi Sad 2008. Slušajte ne. And now, the end is near, and
so I face the final curtain. You can't, I'm not the queer. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full with each and every highway, and that much more than this, I did it my way. Десети до 13 юли. На Равел. 96 FM. Слушайте не. Екзит фестивал. 1, 2, 3. Мезанин. Sandro came from the world tower, stupider than left. Even good guys fight each other, even bad sons being deaf. He walked stupid and talked stupid, could not comprehend. And therefore everyone called him a stupid man. Everybody wonders about the meaning of the life. I set out to conquer, fucker, bullshit, shoots a gun. And so to be on the line again, an innocent or free. Sandro head straight to the harem in Tuscany. Igor, zdravo živo, Silvana, se sluša me? Така, една лоша чинам завршница на оно што, што требаше да биде и што нели најавуваше како убав филинг за еден огромен број на илјадници луѓе, млади, повозрасни, кои дојдоа на годинишново изданије на Екзит. Па да, ово што вчера се случи во кампот на некој начин ги потресе сите, бидејќи сепак цела
манифестација Exit е едно големо случување каде што се мешаат доста енергии на луѓе од различни држави. Вчера оно што се случи на вистина остави црна дамка врз организаторите на фестивалот, кои сепак се обидоа оваа година кампот да го средат, меѓутоа еве се случи оваа немила работа која дефинитивно и по овдешните медиуми, а и синоќа на фестивалот сепак се чувствуваше како, како нешто што нели е немило и ги поводи сите. Така. Игор, фестивалот сепак продолжи, така и покрие настанот? Фестивалот продолжи сето она што беше испланирано синоќа и се остори како последен ден, како заокружување на фестивалот. И не знам, ќе направим можеби нешто муовет за музичкиот дел, да се лово? Така, да, така, повели. Кој све, све се случуваше однака како што требаше, нели? Sex Pistols настапија, Пекинска патка настапија, кој уште е? Да, организацијата продолжи однака како што треба, сите сатници беа испочитувани, сите почнуваа на време. Мејн стежот беше оној главен дел, вообичаено, нели, како и секоја вечер, иако и на другите сцени имаше интересни изведувачи, меѓутоа синоќа беше она панк вечер на Exit фестивалот, каде што можеа да се видат на отворањето Куд идиоти, потоа после нив продолжија шведјаните The Hives, тоа една модерна панк-рок варијанта, навистина отсвира одлично The Hives, потоа мала дигресија, може би чудна одлука на организаторот Министри да настапат од 10 часот, кои се препознати и по некој метал индустријал звук, и тоа не беше баш прикладно за сето на друго што го погледавме на Министрижот, меѓутоа луѓето се забавуваа и на нив, за потоа да дојдат двете главни звезди на вечерта. Тоа беше повторното реобединување на новосадскиот, значи домашен бенд Пекинска патка, кои после 27 години застануваат на сцената и ги свират сите оние теми кои на некој начин и ги поставија основите на панкот во поранешна Југославија, и тоа отсвира околу 6-7 теми, кратко и ефектно, звучаа навистина перфектно и баш искомуницираа фино со своите сограѓани. За на крај, после половина час подготовка, конечно на сцената да излезат Sex Pistols и да предизвикаат еуфорија во публиката. Така. Како беше да се слуша панк по долго, долго време, Игор? Добро, панкот постојано изнаоѓа некои своји нови форми, и како што кажа фронтменот на Пекинска патка, панкот е појак од кога и да е. Значи, ние постојано го следиме и го сакаме тој правец. Меѓутоа, морам да бидам искрен и да кажам дека барем во оној дел каде што бев јас додека ги гледав Sex Pistols, а и луѓето околу мене не реагираа баш дека сето оно што Джони Ротен го прави со своите пријатели после толку време е добро и квалитетно, на некој начин најде на мало разочарување, бидејќи енергијата која Sex Pistols ја даваа сцената не беше она која сме навикнали да ја гледаме барем од спотовите од времето кога Джони Ротен и пријателите беа млади, беа енергични, беа бунтовни, беа... Тоа се 20 години плюс, Игор. 20 кусор години, да, така што се чувствува и во килажата, и во брчките на Джони Ротен, и во светлото. И во настапот. Да. Игор, завршува Exit, заврши поточно синоќа, ги пакувате кофирите, дали ги спакувавте и сите оние чувства што ќе ги понесете со себе, од една, ајде да речеме, двочасовна дистанца од самото завршување, предпоставувам и сонот требал да влезе во него, како размислуваш за годинишниот Exit? Ја сум прв пат на оваа година на Exit, така што овој настан е навистина на големи, треба многу живци, енергија и пари и знаење за да се организира. Организаторите го прават веќе тоа 9-та година по ред, така што нели јас и како известувач овие денови на Радио Равел и како публика таму и како човек што сака што ги сака голем дел од бендовите кои оваа година настапија таму, можам само позитивно да се изразам. Нели, освен оно што се случи во кампот, каде што организаторите навистина сериозно треба да размислат од следната година како се до тоа ќе го направат, бидејќи знам за кампот дека едно просторче кое на кое е прилично гужва и на кое навистина треба умешност да се снајдеш за да ги преживееш 4 дена таму.
Dobar, koga imaš 20 godini je polisno, koga imaš 30 vek je malko poinako, pa baraš soba ava, na nekoja pristojna odalečenost, tako li je Igor? To se stoji, da. Dobar, ja se nadam da koga je 4 dina, otprilika on je lulje što ostana u Skopje i što sluša Radio Ravel, deka im dolujutme golem delo do našto. Добро, не голем дел, макар одреден дел од оно што се случуваше на Exit фестивалот и дека бевме окей, дека муабетите и сето оно што го зборувавме, што го пренесовме од дел, дека како чувство го примели луѓето и слушателите во Скопје. Те очекуваме веќе утре да се дојдеш во редовната програма, во известен поглед од 12 до 15 часот и малку нели, со посмирени чувства и емоции може би ќе пренесеш уште еден мал дел на скопската публика за оно што се случуваше на годинешното издание на Exit. Јас ќе ти се заблагодарам, ќе ви посекам среќен пат на тебе, на Тања и на Нино и еден и се вратите живи и здрави. Поздрав! Ке благодарам, поздрав и до слушателите, чао-чао, се гледаме. Mezanin. Međuprostor na Radio Ravel. Muzička emisija. Mezanin. FM. Mezanin. И тука некаде е крајот на вечерашното екстра издание на Мезанин, летна варијанта, значи вечерва не слушавте репризно издание од минатата сезона, како што вообичаено правиме при паузата во јули и август, туку вечерва се навративме на оно што се случуваше само пред неколку денови во Нови Сад и се надевам дека од сите тие јавувања, барем за момент успеавме да ве пренесеме во Нови Сад на фестивалот Exit 008. Ми посакувам пријатна ноќ, јас сум Игор Ангелков. No Charlie boy.